Добар ден, почитувани гледачи. Знаете, моето име е Катерина Стојановска-Десковска и ми нудите резервирани за нешто плюс окате. Нашата екипа, екипата на нешто плюс се наоѓа на Зборното место. Значи, секој вторник пред зградата на Македонската радиотелевизија и секако тргнуваме во акција. Акција значи снимаме. Снимаме денес тука, во Дебар Мало. Покана, до сите вас останете со нас, па ќе видите денес со кого ќе се дружиме. Многу е ладно на двор, па затворишме муабетот, дека... тоа што го планиравме на муабетот, што го правиме, зато... ете, така, на двор. Здраво, здраво, добар ден. Денес ќе ќе бидеме гости. Така. Малце ќе ме возбудиме позитивно. Во секој случај. Да. Нема многу да им пречиме, малку. Ќе ми направите една салата, јас сум на пуст сега, на зелена салата со тун. Веднаш нарачуваш, така, за мене сокче од портокал. Ние се раскомотуваме, попочнуваме со разговорчето, нели? Нешто плюс со Кате и нашиот и ваш почитувани гледачи денешен гостин, Гоце Тодоровски. Да. Гоце, си влеговме овдека во топло, убав амбиент. Убав. Така, се наоѓаме во Дебар Мало, на твој терен, каде што си живел со години. Па живеев од 62 година до пред 3 години, че 3 години така. Значи колку му доаѓа тоа од 62 до 2012. 50 години. Така, 50 години тука, тоа. Да, сум живеел. 46 години сум живеел тука, Дебар Мало, да. Така. И затоа решивме емисијата денес да ја снимиме токму овдека. Твој избор беше? Да, пошто ако ми кажеше друга фана, не можев да ја најдам, пошто Дебар Мало ја не сум по кафаните, Дебар Мало ми е познат. А ја имав пред едно известно време, имав исто држав едно кафанче тука у близина. Така? Се викаше, исто се викаше Дебар Мало. Дебар Мало. Да, ама ја бидеќи ја држав со еден другар, мој Зоки, познат у градов како угостител. Така ортаци, значи, бевте? А ортаци бевме и дека бевме двајцата иста висине и ја крстија кафаната места Дебар Мало и кака и двете ќевапчиња. Ова не го знае. Так, така. Добро, значи пак сме на твој терен. Тука веќе немаш ресторан? Немам. Сега се сите ресторани и кафани мои. Ти си пушач? Па, да, пушам. Да, затоа се го држиш у пајачот. Пушам долго. Цел живот може би, така? Па, да, малте не пушам негде од... Осмо одделение, значи тоа многу. Епа, јас зашто му викам на син ми? Да не пуши? За да порасне. Не, па ја бе више пораснат кога почнав да пушам. Добро, има нешто тука сега. Па, да. Признај. Да, да. Ти осмо одделение, значи таа висина што си бил тука си останал затоа што си почнал да пушиш. А да не си почнал, ќе си пораснал поголем. Јас не се развивам физички, јас интелектуално, умствено се развивам. Так, да, знае, знае за тоа. Така да немаше потреба, ако одев во висина, значи ќе закржае во глата, во умот, вака. Порно викам да се останам мало да се бидам интелигентен, паметен и талентиран. Така. Талентираниот актер Гоце Тодоровски е роден во Кичево пред многу години, дома. Па роден, мислам, случајно, не случајно, мислам, намерно сум роден. Арнава, ја водам потекло од Битола, од едно село близу Битола, кое се вика Канино, значи со Н, Канино. Канино, така. Да, и татко ми беше војно лице, доби служба во Кичево и таму сум се роден. Значи, совсем случајно. Да, не се родив во болница, се родив дома, пресовлена черга. И затоа македонските приказни често те седиш на черга. Черга ми е да омилено место. Да. И после Кичево отидовме, татко доби прекоманда во Ниш. Таму во Ниш уште 2-3 години, па од Ниш отидовме во Подгорица. Така. Таму 5-6 години, таму завршив до четврто основно школа и после 6-ра пред поплавата дојдовме тука. Во Скопје. Не фати поплавата, после една година не фати земјотресот. Так. И мајка ми кога с беста вика, мам бере, че стој, че кај не донесе, че поплава, земјот ја се че. Нешо, као да бие сте виновни. Да, но така се случи. Така. Во вашето семејство, значи, не си само ти, единствено дете? Не сум. Така, имаш? Имам брат, постар од мене 5-6 години и сестра, уште е постара. Така. Јас сум сугарен, јас сум најмал. Најмал, затоа си тако би гален.
Така. И сестра ми е најстра, она негде околу 7 години постара. Ага, се вика? Она се вика Митра, а брат ми се вика Павле. Так, а ти си Гоце Тодоровски? Јас сум Гоце Тодоровски. И твојот син е Гоце Тодоровски? Е, да. Ајде сега, откаде и твојот син Гоце Тодоровски? Без додавки. Ја всушност требаше да бидам Ѓорѓија. А баба, која дојде кумат, вика, и вика, кој име? И вика, кумат, вика Ѓорѓија. Мајка вика, не може да че Ѓорѓија, че се вика Гоце, рече. Која так... е сопруга се вика? Таня. Така, и што рече Таня, кога ги рече ти, сакам Гоце Тодоровски? Ништо не беше толку млада и збунета, така што год... Ја... Припаќаше се ја? Ја... Ја како год да кажеш, и Рикардо да кажеш, ќе прифатеше. Така. Пошто многу ме сакаш и се уште ме сака, така сите ага. Желби ги исполнуваше, пошто она ми исполни желба, ми да роди син. Ми роди син, така. Така, и твоја желба е името и традицијата да се продолжи. Да, кога твојот син ќе има син? Па така беше планирано да има мојот син, ако има син, да се вика и тој Гоце, така секогаш да има по еден Гоце Тодоровски, а ја секе стурам да не се срамат од името и презимето и до сега да, да се зачува брендот Гоце Тодоровски. Така, и до сега успеамо тоа да биде се во ред, така да со гордост го носа тоа име и презиме. Аха. Добро. Инаку ти си и дедо, имаш внука? Имам внука, да. Внука да се вика? Марија се вика, она тоа е од синот. Да, од синот. Да. Мислам нормално да беше машко, че беше Гоце, нели? Така, живеете во семен стан во Живеево Кисела вода. Во Кисела вода сите заедно. Тука сме сите, значи, сме. Значи се сакате, се служувате, што? Абе најмногу на свет. Кој највеќе слуша таму? Ти да не цитуеш. Да. Не, сите слушаме, нема никој што што чи. Так, так. Дури и мачки, имам две дома, две мачки. Сакам да ме прашаш после за мачките, ќе ти кажам. За мачките после, керката да не испокара, да не рече, тато ти мене не заборави. Да, не, да, керката се пак има единствено име. Да, Сашенка, тодора, Сашенка. Сашенка, пак твој избор. Мој избор, ба, читав некоја руска, да, руска драма, читав и така, они имат тие нагалени имења, Машенка, Ташенка, Дашенка, и гледам Сашенка, и кам шуби ме Сашенка, знаеш, кам да не се крсти бе, керката Сашенка, и така жена ми само климна со глава, и тоа ова... Како и секогаш, а? Да. А Сашенка е уметник? Исто? Да, она има завршено средно уметничко и се ете така, се бави со тоа, мислам, со уметност, мислам. Дизајн нешто? Дизајн, е така, костинографија ламо таа бета. А синот? А синот работи во обезбедување во една фирма за обезбедување. А уште не личи на обезбедување. Е, тоа сакам да прашам, дали личи на тебе или на обезбедување? Ба, личи на мене, само што е по-манекенски тип. Така, се нормално со возраста, нели? Да, да, да. 30 и колку има? 33 години. И така да па не мора да сите стие што се на врата, мислам што е обезбедување, значи дека са ти сите треба тука да бидат. Тука и мозок треба да работи. Треба да бидат шишени и така, односно коцкасти вака, мислам, он се баш филм представител вака. Так, и так ви треба, нели? Така да сите глумци не може да не мора да бидат убави, так. Мора да има и ружни како ме. Ама талентирани. Талентирани. Ето така. Не мора сите да бидат високи, има и мали. Така, твојата сопруга работи? Мојата сопруга работеше, ама јас викам немој да работи, не се мачи многу. И така, сега е дома, работеш у комерцијална стопанска банка на 20-тина години. Доста? Па да. И после тоа со внуката ламо тамо и рекла мајка. Имате дома работа колку што сака човек? Па нема многу работа, ја имам и служавка. А слугинката се вика? Не, некој да не е домашните, затоа се жену. Се шегувам, неам ни слугинка, ни гувернанта, ништо. Не, мислат некои домашните, мене е на пример кога ќе ме прашаат сабота недела беше на водна или некаде. Не, викам сабота недела, јас сум професија имам друга чистачка, каде? Па дома, не. Ти наводно си била на водно. Да, а јас сум всушност дома. Дома си. Така и ти. Предлагам за твојата кариера. Многу има да се говори, да седнеме малку, нели да се ги поштедиме и нозете, сепак сме возрасни двајца. А не ти е лоша идеја, продолжуваме нешто по Сокати и Гоце Тодоровски. Да. Со тебе можеме да снимеме и 3 и 5. Па цела серија. Цела турска серија од 100 епизоди. Така, за цела твоја кариера, за тебе и многу да се говори, меѓутоа ние во интерес нели на нашето време, така накратко ќе проговориме за оние што ти се тебе најдраги, нели? Настапи, учества, секако македонските приказни не смееме тука да ги заборавиме. И јас веднаш на почеток да те поздравам од љубител твој, значи да. И на македонските приказни, меѓутоа посебно твој дечко да се вика Горан Марковски. И многу други. Да. Што ми пишуваат на Facebook за тебе. Па не, јас случајно го знам ова детево, оно живее во Америка. Мислам дека е тој и но голем влюбеник е во македонските приказни. Дури он предлагаше некои идеи за сценарија ваму таму. Чудно, мислам, дете му колку е
за грејано. Така, млад човек, а има и други. И други луѓе што ми пишуваат на Фейсбук, исто млади. Ма да речам, цела Македонија и цела диаспора живее со ова, со македонските примери, а ова е некој баш изузетен пример, е Малин Кукров заљубен во овој проект. Така. Македонски народни приказни и Госе Тодоровски, да не режам задолжително, меѓутоа... Како не задолжително? Не се случило да те нема. Па не, нема. Ако, да. Мимало, ако не си туга, од твоја причина. Причин, е, да, ете, така, инако... твоја сега човек си, нели, нормално. Баш ја не знам. Во колку имаш учествувај? Па не знам ја сега, затоа што сега има новци, кој mm-hmm. на... телевизија се почна. По моја некоја, нели... Математика? По математика, мислам дека се негде меѓу околу 400-ни. Значи... приказни епизоди, 400 mm-hmm. може би и повеќе. Каде е извечерот? Оди викни го. Извечерот е таму кај што треба да се биде, си работи детето, пред куќа, зад куќа, се чисти, се собира јаболка, и што ке ти е извечерот? А колку бе убави, Боже Господе, колку бе убави, кога ги видов? Кога ги видов, нозете ми се пресекоа. Од двај дома стигнав. Оди, оди жити мед, оди викни го извечерот да го пратам кај Лазета, него и синуците. Да праша колку пари бара, сакам да му ги купам. Добро, еве да те прашам, зошто да ги купиш? Имаме јунци? Имаме. Убај се, убај се. Ако не? Знаеш ли колку пари треба да дадеш, колку бара, толку ќе му дадам? Знаеш ли колку за тоа? А после треба и да ги раниш, така е, да ги чуваш, да ги тимариш, доса, мори, зопче, ами, доса. Сено. Сопри се, мори, ти мене ќе ми кажуваш што и како да правам. Ти реков, оди, викни го измечено. Е, не оди. Не одиш? Не оди. Ако не одиш ти, јас ќе одам да го викам. Госе, ти си дипломиран актер. Да. Многу одамна. Па... И од твоите колеги тогашни и да. Сегашни, многу пофални зборови. Па одамна, релативно одамна, мислам, зависи са за кого како. Јас сум дипломиран 75-та, да речеме, 6-та, така? Тука не иде. 75-та сум дипломиран. Така, во драмски театар се драмотив. Година две после тоа, така да сега имам негде околу 35-6 години стаж во театар, работа. Така. Ово телевизијата ма се подоста, негде од 80-та година интензивно. Mm-hmm. Пошто знам дека ради Блаврекина телевизија, ради проектите што ги снијав, македонски приказни, детски многу емисии, ајде да се дружиме, па не знам, Гоце, Поце Кокале и Гоце Скокале, така беше така. Многу емисии, така да мене на 2-3 години поред ме прогласува за најпопуларно ТВ лице во екран. Значи тоа беше 85-та, 6-та, 7-та. Така да ја во телевизијата почнав негде 81-та, 2-та. Така, така. Интензивно со снимање и до ден денеска, фала Богу да сме живи здрави. Имаш се уште, соработка да, и се уште, така, се, дай Боже да продолжи да. Соработката. Еве, значи, што ти останало во осеќавање тебе покри приказните? Од твојата работа до сегашна. Па тоа исто има еден друг феномен, да речеме друг бренд, што речеме овај еве телевизија како телевизија, ама тука има една друга, една емисија која се вика Хихирику. Така. Која исто така ви дојдов мене како екипа да, нешто плюс да, да. И ти беше писаро таму. Во? Во Хихирику. Па не. Тебе ти дадов задача. Па... Сите телефонски бројеви да ги запишеш, така беше. Така беше. Така и одам редоследно со сите твои колеги од таму. Така беше. Тоа сакам да кажам дека јас сум во Хихирику. Значи помага. Да. Помага кој се кадре. Значи, јас сум еден од редките артисти, има тука се нели други артисти, како што се нарисуваме Манчо, Джокица и така. Ама ете, значи, тие што сме учествувале и се уште учествуваме во најслушена радио емисија и најгледана ТВ емисија. И тоа сум многу, мислам, тоа многу сум сеќавам ради тој податок. Така. Викенд на мртовци? Да. Викенд на мртовци. Викенд на мртовци е една многу успешна, ако не и најуспешна македонска филмска комедија. Тоа беше многу успешна театарска представа и после се преработи во филмско сценарио, каде што немаше карти тоа, мислам, жалостно што сега театарот не прави такви представи. Така да ја со гордо ќе кажем дека беше представа таа која се играше преку 250 пати, Викенд на мртовци, може би повеќе. Па Солунски патрди, да. 350 пати, па Болово 400 пати. И кај се тие представени? Па, тоа е нешто што и малите па, деца чудото на Свети Ѓорѓе, па Соберен так. Центар, па Грефини Шпицар, па Чија си. Тоа се култни представи кои биле, сите биле над 150-200 представи. Сега да се направи таква представа нема шанси. Ќе го спобудала човека и собствената куќа ќе си ја сгреши. Хајде, Рајно. Добро утро, бајче, добар ден, бабо. Добар ден, бајче, добар ден, бајче. Тоа е тоа, тоа е тоа, бајче. Не се секирај, не се секирај. Не да те буни ова, немој да паѓаш ти во апатија. Не, види, бајче, ова е прва фаза од нашата работа. Прво,
Че ги отлепиме тапетите. А осе, че ги измиеме зидовите, па че ги гипсираме, па че ги флекуваме, па че ги щемуваме. Не, бере, как... Ама, чекай, да простиш, майче, зидовите ваши како чапки да ги колваме. Ачкре, де, ние до първа че работиме, майче. Како не, нема проблем. Леле, антихристи, Господе, ке ме спобудала тлудяво, што е ова. Абре, што е ова? Молери ги викнал Ташек. И шта? Грундирање, флекување, штемување. Штемување, разбираш? Абре, вака, вака ли се влегува во празна куќа, куќа да не видите да даде Бог? Така ми боќе, ми не сме мајстори, не сме рами, како празна? Ами овој овде? Ами тие двајцата таму? Ха? Ајде работа, ајде работа. Гоце Тодоровски, како се снаоѓаш дома во твојот дом? Каде најудобно се чувствуваш? Пред телевизорот, гледајќи филмови, да, или чистејќи можеби? Не, не, ја. Ја сум. Да знаеш, управиш дома кога. Јас сум телевизионер, не, многу сакам да гледам телевизија. Веш како знам? Да, да. И на компјутер знам да седнам, ама играм некои игрици, така за да си ја избистам и растеретам главата. Иначе многу сакам да гледам. Ја се голтам од телевизија. Значи зависник си од телевизорот, да. Така? И така да, овај, во дневната соба сијам јас своје легло, каде што се гледам, телевизија одмарам, така? Тука сум. Иначе, ако треба нешто да се поработи по дома, така? Знам се, мислам, ме бива за се, имам што си кај хват, пошто имам завршено средно градежно, а и по фамилија сме такви, се разбираме скоро сите занаети, са не до крај, не знам, да сам да земам да правам намештај мебел, али можам да оштрафам, да заштрафам, да... Значи... Да сменам... Не викаш мајстор за се? Да, за такви ситници не, мислам. Али знам да помагам на мајстори, така да му се... Така во кујна знаеш да помолиш? Да. Јас готвам прекрасно. Мада Иванчо Петрушевски, он имаше една емисија кај што готвеше, така да... Так се скјаваме, да? Он е сигурно дека е мајстор за тоа, ама јас, рецимо, нема манджа, нема јаден што не можам да го направам и тоа да биде вкусно. Зајде, тоа ми останат од мајка ми. Она беше... Готваше многу, да, беше ја, ја мене ме интересираше и од незе гледав научи, така да многу често дома исто ова правам јадени и тоа кој ќе го направам ја денјото посебно е, мислам. Сакаш да кажеш највкусно? Па ја многу го правам, многу внимавам кога го правам, мислам, не го брзам, не... Така, со љубов, стварно со љубов. Значи дома се задоволни од тебе? Многу се задоволни. Така, имаш и две мачки, кажа? Е, да, имам две мачки. Сега имам... Едната ти е многу млада? Да, сега, ама имам... Не, едната се шегува многу млада во наводници. Така. 20-тина години, рече? Е, да. Та е... Млада мачка. Мислам, многу стара мачка. Не ми верува дека има 22 години. А точно знам кога ја земавме. Значи, нема лага дека има 22 години. А се знае као стар човек, од 2 години. Ја не знам сега дали има за мачиње, бастунчиње да изјам. Ама од 20 влечка сирота, ама за да ја... Мотивираш за живот да продолжи? Јас изел едно младо маче, еден жив дјал го крсти в Трајче, а дома моите, не било тоа Трајче, го вика Тео, види богати, Тео, како да ја јас во Македонија е Трајче. Он се врти на Трајче, на Тео не се врти вопшто. Така мачка да се вика? Мила, она се вика Мила, и саа он ја разигрува нези, и она саа в задње време така, ја гледам по жива, а предходно, пред да го земам овој малиот Трајче, имав еден мачор, се викаше Слободан, Бубе се викаше. Мачор Слободан. Па да, Слободан. И овај, тој беше као лав, беше огромен, беше шкопен, за да не арлавка, да не прави проблеми. И беше огромен, како грива имаше тука, така да сега сме дома. Пасите комплетни сега, да кажем. Значи дома сме колко 6-8, 9. Тоа са мачињата? Да. Па членови на фамилија се. Да. Исто имат они, како се заседни книжки, реци, може се кај Трајчо Тодоровски. Тодоровски? Оте вика Мила Тодоровски. Па мора ради евиденција во ветеринарошта и ветеринарошта си, така. Така. Како си карактерно дома? Дали си порасположен или? Затоа што ти... Ја многу не зборувам дома, да речи ми ме знаете. Може би ти здосадува од зборување цел живот, заработуваш за зборување, не ли? Да, тоа ми е работа мене. Или ќе му на свадба ќе појдем, че... А сакам да запјам, че... Знам сите мои колеги, луѓе, вака, дека сме ракте... Нема кафана у која не сум пеал, не дал Господ и глас и слух. И сакам, али да играм немој, кај бе стане, рече глуме, зашо не играш? Па викам, ја цел живот играм.
Так. Цел живот играм на сцена. Сакам да гледам другите, викам како играат, за да уживам да, да, не може да викам да се вртам таму во круг. Не. Не. Кој е задолжен за финансиите во вашиот дом? Па кој? Нема министер за финансии? Нема за финансии. Се знае кој ги дава парите, кој. Аха. Така? Така да нема како. Мислам тоа е се у договор. Се во круг во договор. Ако има пари ќе се арчи, ако нема пари не се арчи, мислам. Знаеш, ја да че ме немам кола. Возам точак, али е немам пуста среќа со тие точаците, ова ми е пети точак. Четири ми украдоа до сега. Тоа е голема проблем. Четири точаци и тоа малтене нови. Ја така верувам на луѓето, некој ќе заборам да го заклучам и ќе го украдат и така, ова ми е пети точак. Гоце, ние имаме многу да зборуваме, меѓутоа минутите се тие кои што се. Да. Па затоа јас морам и да го прекинам нашиот разговор да овде. Да го прекинам. Така, посекако, се гледаме нова година. Фала ти нови емисии, можеби така. Само и мене ми беше задоволство, така. Долго време се договараме, се гледаме да. На приказните, се сретнуваме така, во телевизија така. И секогаш ми е драго со тебе да промоабетам. Така да, нели, знаеш така се малце поите зафатен и така. Дури да. На Шенка јас се шегував, ами викам Шенка, држи го. Не сака да снима нешто плусокат. Да. Шенка помисли вистина. Не, сепак не, најдов. И вика јас ќе го средам. Сакам да кажам да баш би сакал да ова моја емисија, наша да им се допаде на... Секако на гледача. Се надам дека бе поинтересни, нели? Тоа е секоја, целта на секоја емисија да биде интересна, да може луѓето гледаја. Да, колку и да знаат за тебе, меѓутоа секојаш има нешто што може би не си го кажал или во моментот па се случува. Па да, да. Може би тоа што не било време да го кажам, тоа не сум сакал од други причи, ама како сак човек, како старе, гледа дека... Убаво е да си каже све. Луѓето одма те речуват како по-близок. Како по-близок, е така. Така да, според ова што го кажа, како да си влезен во нивниот дом. Така ќе се чувствува, верувам и така. Ако секој ден ме гледаат како артист, нека ме гледаат малци и превото да дознаат нешто поеќе за мен и вак. Така, така, со сите позитивни и негативни нали, работи што ги носи животот. Така. Ти благодарам уште еднаш. Фала ти на тебе. Тука се одјавуваме, почитувани гледачи, секако со порака и поздрав. Останете со програмата на Македонската телевизија. Гледајте емисијата Нешто плюс со Кате секоја недела. Поздрав каде и да сте. Чао. Чао.